Добро, сега се зафатени со други работи. Да. Игротеки, ова, она. Дечиња чуваш. Игротеки. Па сега не чувам ја, ама. Шала, шала. Ама се чуваат таму. Кажи ми за игротеката. Мики Маус ли си? Како си? Да. Кој ти ја крсти? Не, не. Игротеката постоеше и претходно, Кисела вода, и се викаше Мики Маус. Аха, добро. И кога решивме да ја купиме, да не го менуваме името, знаеш, сето тоа, остана Мики Маус. У прво време Маус можело да се вика. Нека те нацртаат со уши. И одлучивме ете така да остане. Игротеката е еден нов момент, Да. еден мал бизнис кој што не исполнува со многу позитивна енергија. И е подарок за мајка ми од мене. Сакав да биде блиску до мене и да биде во Скопје, бидејќи, нели, само јас и таа си имаме само взаемно. Таа ми е единственото нешто најблиско. И ете, и го подарив тоа за да има што да работи, она сака работа со деца. И во моментот, ете, се трудиме Мики Маус да стане стварно најдобрата и најзабавната игротека и да слушнам што стварно децата сакаат и све што ги прашувам што сакаат и све што мислам дека можам да донесам, све им носам. Како се станува најдобра игротека, кажи? Како што се станува све? Па седнуваш на интернет два месеци, гледаш како функционираат у светот, прашуваш децата што сакаат најмногу, ги прашуваш родителите што сакаат најмногу и така има некакви стандарди. Ја бараат ли Кристина децата? Кај е Кристина? Доаѓаат. Ама играј си со PlayStation. Нека доаѓаат. Има такви моменти некои? Жаре, ти си луд. А? Доаѓаат, да, ама доаѓаат родители и викаат, као, слушнале за игротеката, ја бараат бидејќи е, нели, моја и сака да ме видат, закажуваат роденден и поради тоа и јас баш сум среќна кога е тоа така.